Училиштата во општина Кочани ги исполнуваат сите пропишани услови за организирање настава според одлуките на Министерството за образование и пропишаните протоколи. Учебната година почна на време и успешно со настава од далечина или со физичко присуство. Ова е генералната оцена за наставниот процес на кочанските училишта, што ја соопшти градоначалникот Николчо Илиев по денешната посета на Основното училиште Никола Карев. Пред почетокот на оваа учебна година 2020-2021 година, во услови кои што ги имаме на пандемија, заедно со директорите од училиштата имавме повеќе состаноци каде што во принцип ги утврдивме сите наши обврски што треба да ги исполниме, се со цел за отпочнување на успешен почеток на наставата во оваа учебна година. Условите се такви како што се, дозволи каде што имаме за физичко присуство, децата се физички присутни, со сите протоколи и мерки на безбедност за зачувување прво на здравјето на учениците и на наставниот кадар. На први, значи, направивме ние обиколка, учебната година започна со еден месец задоцнување, направивме обиколка во повеќе училишта, каде што констатиравме дека на вистина сите мерки и протоколи се максимално почитуваат за безбедност и здравјето на сите вклучени во образовниот процес. Така, денеска констатиравме и дека во училиштето Никола Карев максимално се подготвени и ги почитуваат сите мерки и протоколи за зачувување на здравјето, а исто така слушнавме дека се уште имаат одредени проблеми во делот на обавувањето на онлайн наставата, што значи дека ни останува уште малку работа да се средат врските со интернетот, се со цел да можат наставниците од нивните кабинети да ја обавуваат настава, нешто што е и потребно. Општинското основно училиште Никола Карев подготвено ја стартуваше новата учебна 2020-2021 година. Значи, во централното училиште имаме настава со физичко присуство од прво до трето одделение, додека во подрачните училишта имаме настава со физичко присуство од прво до пето одделение. Инаку, наставата од четврто до девето одделение во централното основно училиште се одвива онлайн, преку од дома, бидејќи наставниците се уште, во училиштето имаме слаб интернет и наставата се одвива од дома. При посетата на Основното училиште Никола Карев, градоначалникот Илиев на сите наставници им го честита 5 октомври, Светскиот ден на учителот, потсетувајќи на важната улога на наставникот во општеството, а посебно на значајната улога на наставникот во ова време на пандемија. Илиев ја истакна потребата од максимална посветеност на образовниот процес и на учениците во новите околности со цел да се заштити здравјето на децата и наставниците, но и да овозможат услови секое дете да биде вклучено во наставниот процес.